Сите пет основни училишта во Штип во петок на 30 август ќе ги отворат своите врати за новите првачиња со пригодна манифестација која ја организираат самите училишта. Првачињата ќе бидат топло пречекани со цел да може да го започнат своето образование. И оваа година, како и сите предходни, бројот на запишани првачиња е намален споредбено со предходните години. Овој септември во училишните клупи за прв пат ќе седнат околу 400 првачиња, десетина помалку од лани. Како главна причина поради која се намалува бројот на ученици се наведува иселувањето. Од Општина Штип посочуваат дека сите училишта се подготвени за прием на новите првачиња со цел да може да го започнат своето идно образование. На 30 август ќе биде приемен ден за првачињата во Општина Штип и сите училишта ќе ги отворат своите врати за сите првачиња кои оваа година го почнуваат својот образовен процес. Очекуваме негде околу 400 дечиња да бидат примени во сите пет основни училишта во нашата општина. Вообичаено училиштата си организираат настани со кои што ќе им посакаат добре дојде на првачињата. И годинава идентично како и лани. Градоначалникот на Општина Штип Иван Јорданов на новите првачиња ќе им подели ранчиња училишен прибор и маички.